Вечерта по изборите на 11 декември беше уникатна. Се славеше пред владата. Радувајте се! Славејте го животот! Позна режим со пенкало! Со глас! Се славеше и пред седиштето на ВМРО ДПМНЕ. ВМРО ДПМНЕ е победник на овие избори во Република Македонија. Тесниот резултат на место излез од кризата значеше незино продолбочување. На крајот, откако ескалираше со кровавиот четврток, доби епилог во зградата на Илинденска Седна Заев. Новинарот Столе Наумо вели дека новата власт наследи многу проблеми кои не може да се решат преку ноќ. Но граѓаните имаат право да бидат нестрпливи, особено што се забележуваат тенденции, системот се повеќе да наликува на тој против кој се бореа. Сите во оваа држава изминатите години се однесуваа кога доаѓа на власт, како да не верува дека оваа држава ќе продолжи да обстојува. И дај што можам да закачам, да направам некоја пара и да си одам. За жал, тоа стана менталитет. Ке нас се потребни длабоки резови за да, со тоа да се и болни резови за со тоа да се расчисти. Очигледно дека прв приоритет на владата на Заев се НАТО и Европската унија, а домашните проблеми за кои е потребно повеќе време се оставени за потоа, оценува поранешниот новинар и пратеник Сафет Бишевац. Буквално животот да почне од овој момент, тоа се разбира нема да биде така, бидејќи не може да биде така. Оваа држава има сериозни проблеми за решавање. Овде треба да се работи на менување на свеста, на менување на системот на вредности кој е создаден практично меѓу граѓаните на Република Македонија. Тоа е едно размислување дека се е дозволено кога си на власт. И двајцата се согласни дека странскиот фактор од една и разбуденото граѓанство од друга страна се гаран дека аномалиите во општеството полека ќе се надминуваат, а се помала ќе биде толеранцијата за грешките на власта, која и да е.